Здраво, другари, здраво, криптореволуција, хорори низ цел свет, Wall Street у паника, тоест манипулират страшно и прават милиарди и нема кој да ги казне. T-Mobile 393 у Вашингтон губат работа, вешка делегација си го зима своето. PBD подкаст Брато Растура. Стварно не знам како уште не е блокиран. Јас го додов у мојот канал да се преведува, тоест овај канал му е додаден уствари. Ова е новиот професор Јанг. Многу добри брат подкасти праве. Тргнаа му монетизацијата и го блокират, али Растро прави, не знамо дека се појави и направи пепел. Другари, ние сме пред чуда. Биткоин се држе, не е паднал уште на 3000, ниту на 10, ниту на 22, ниту на 40. Не го гледам ни на 50, нема паника, идемо bull market. Трамп, брато, не знам шо му биде, али не знам колку го имат на досијата, до сега ништо не излезе, али се уште играе под капата на Израел. Замислете си, гледај, одеме многу луѓе викате и тоа е интересно со преводот. Значи, во ви е скоро како воен удар. Само нешто тивко помина. Значи, замислете си, повеќе од 30 генерали одбијат да ги исполнат наредбите на Трамп за копнена инвазија на Иран. Засега 12 од нив се отпуштени, вклучувајќи го и председател на Сдружениот генерал-штаб. Луѓе, 12 генерали да се отпуштат е сериозно чудо. Значи, нешто зад затворени врата се случува чудо. Израел, брат, че нема никаква одбрана против хиперсоничните ракети, брат. Пепел ги направија. И ово е така случајно што може да излезе у јавност, иначе повеќето работи ги кријат. Ова 100% не е ракета на Иран, ова е израелска ракета, 100% у Палестина, специализирана за бутање на згради, така да тука ово видео не се знае дали реално, али од реалните видеа пепел ги направија. Ово е ако е точно е у девеку базата на Мосад. Нема, сега веќе не можеме, ние сме у тај дел дека не можеме да откриеме кои видеа се вистински, кои лажни. Тоест, овие се двете вистински видеа, само не знаеме од кој период си точно. Значи, сите објавуваат, нели се фалат, али дефинитивно Иран пепел ги направија по Израел. Малку позитивни информации. Тетар се повеќе и повеќе добива на замав. Ја викам да се користи USDC, ама Тетар се нешто повеќе почнуваат да стануваат активни, што е доста интересно и доста добро за нас сите што сме во крипто сектор, да имаме два стабилни коини кои што ќе можеме да ги користиме. А погледнете, Израел е уништил, ама и Америка, ама не до тај степен, брат, гледајте, тоа е тука под 400 метри. Гледај, брат, што е изградено ова, замислете си, сега Иран сиромашна држава била, народот страдал, али брат, че они се у војна. И гледај, ово да се изграде, не може народот да седе на кафи и у ресторанти, гледај што ово човече. Ово кошта милиарди, брат. Гледај колку имат. И Трамп вика уништиле. Брат, ништо не е уништено. Гледај ова.
лудница оружје што може да дрмат години и години и години. Додека Америка голем дел си даде у Израел, у Украина и у Израел и фактички ставили го знаеме да газат. И фактички другари со таа младење кој што знам што не се работи, многу тешко да си врнат во кажи го производство. Ово вика дека е бутнат, дека е погоден хеликоптер. Од тие search and rescue хеликоптерите. А еве ги овие кои се отпуштени. Значи, отпуштени се 4 врвни воени лидери на САД. Генерал Ренди Джордж, началник на армијата, или генерал Дейвид Хонде, генерал мајор Вилијам Грин Джуниор, генерал мајор Джеймс Айзенхауер. Айзенхауер. Работите мора да отужат, најаве сите му рекли дека е будал, дека неговите планови нема да функционираат, дека треба веднаш да се повлечат. И бум. Значи, замислете си, ако вие се били најдобрите изберени и сега се противат, ово еден ден може да има и последици многу поголеми. Ако вие толку отпуштат, значи, брат, не може ти си председател, да. Ти си председател, да, ти си бизнисмен, али, брат, мислам, не е ово еден генерал, ово е толку многу генерали да ти одат, да ти кажуват дека не ја бива. Не можеш, брат, ти немаш сепак... Трамп има воена школа, некој не се кјам што беше, али... Не, брат, ово се нови времиња и ово е сериозен проблем за Америка. Не можеш, брат, да отпушташ до тај степен на толку генерали. Пред од 12, овие 4, да речеме истите некои ги има и, али се вкупно да речеме 12, тоа е многу. Тоа е многу и е страшно. Франција нас не советува како да сме имале држава, али гледај ги 89% и овие се у паника, тука не се објавува, 89%, ја кажав ке одеме пешки, ја одам веќе. Значи Русија, Кина и Франција изненада во последно време у политиката, геополитиката. Русија, Кина и Франција ударат вето на резолуција на Обединетите нации која властува употреба на воена сила во румунскиот тесниц. Доста интересно тоа го прочитав и најпад. Земјите од Перскиот залив предводени од Обединетите арапски сили се залагаат за одбрана. Ово е доста интересно, брат, што се случува. Одеме другари у тотална... Ја ви кажа, 2027, кога ќе заврши бул маркетот, 2027-2030, да се надевам дека нема да фане 2021. Ово ќе има големи последици, брат. Овие брочиња треба да се изградат, да се заменат, не е тоа едноставно, ајде бродо, па ќе пуштаме нов. Значи, ово е пепел правење. Еве, значи, замислете си, ако, еве, да речеме, ако да речеме, значи сега се во опасност да станат без волфрам тангстен, кој е витален за војната против Иран. Металот се користи за ракети и оклоп, со исцрпување на залихите без домашно рударство, огромен скок на цените плюс 500% и синчи за снабдување доминиран од Кина. САД наскоро може да имат големи проблеми да ги наполнат клучните муницки резерви. Ја одамна зборам за ова. Ние, за жал, ви викам, немаме македонски новинари, сите се про НАТО и слепи кон Европската Унија, што овие работи не ги ни објавуват. Значи, Америка, колку време зборам дека у сериозен недостаток ќе биде за муниција. И замислете си, ја од домот, бункеру, што се вика, од интернет што собирам информации и гледаш, може да проценама, американците да не може да проценат, тоа е невозможно, ама за тоа па илита 12 генерали. Одем у страшен распад систем.
Значи, Иран што е закана да го уништи Stargate AI центарот за 30 милиарди долари. Еве цялата хронија, прочитав сега збор, последните 3-4 дења промени еднината на интернет за секојаш. Ке мене на двата веб-сајта имаше проблеми, имаше и проблеми да се постира, имаше проблем Facebook, Messenger, Instagram, Twitter, доста чудно беше. Нешто многу големо се случува позадина повеќе од ова. Нешто и друго имат удрено овие иранците. Иран лансираше дронови Шахет 136 кон Амазон авиез дата центрите на Обединетите арапски емирати и Бахрейн. 2 од 3 облачни зони беа уништени. Карем, Emirates, NBD и SadaPay. Сите паднаа офлайн. Бахрейн потврди, гасени погледа, Амазон ми врати цел месец такси на клиентите. Толку било лошо. Другари, свето оде у пепел. А Кина, брат, ще гледаш, брат. Цел свет оде у војна, у распад систем, брат, овие гледаш што направија, човече. Гледај ги соларните фарме, бе, брат. Македонија, за жал, од не македонци, ние ништо не правиме, тапкаме у место, наместо да отидеме со Кина и со Русија и со БРИКС. Додека цел свет војна воде со Иран, ние можеме, братче, да имаме лут бенефит. Со Кина и Русија, ама немаме такви политичари, све е продадено и купено. Strait of Hormuz. The country is calling for a toll fee, one that needs to be paid in Chinese currency or in cryptocurrency. Шо така? Шо викаш, сестро? Iran has developed a plan to charge a toll to oil tankers passing through the Strait of Hormuz of approximately $1 per barrel, with payments to be made in Chinese yuan or stable coins, as reported by Bloomberg, citing multiple sources. И ово на кој јазик ме го преведе, брат? It was reported that Iran's National Security Committee approved a bill for the measure on March 30th. Bloomberg said, according to these sources, that vessel operators would have to contact an intermediary company linked to the Islamic Revolutionary Guard Corps and provide information about the tank, including its ownership, the flag it carries, cargo manifest... Значи, да речеме, орменскиот тоа некам да го прочитам, многу лош превод. Што го стана иранска платена бариера, а доларот не е поканен. Нафтените танкери сега плаќаат за безбеден премин низ најкритичната теснина во светот во кинески јуани или крипто стейбл коини. Од ово есито ми се суши устато, пичко матер, со извинение. Значи, другари, шо правиме? Не верувале укочени у крипто. Те традејте со стейбл коини, брат. Крипто стейбл коини, брат. Интересно, не ли? Како свето оде у крипто. Замислете си Македонија да имаше чудо од стейбл коини натоварено и сега да речеме тоест да имаше натоварено крипто, па сега да ги претворивме стейбл коини, па да беме неутрални, па да изнакупувавме чуда. Ама за жал тај филм не го гледаме. Кина воведе нула царини на сите увози од 53 африкански земји. Кина е прва земја светот кој достигна 43 трилиони BDP по паритет на купната моќ. Значи гледате, Кина е на прво место, Америка е на второ, со цели 10 бега и повеќе, Индија, па Русија, Јапонија, Германија, Индонезија, Бразил, Франција, UK, Турки и Италија. Значи, Македонија треба да се сврте кон Кина, Македонија треба да се заврте кон крипто, кон БРИКС и да почне, брат, да товарат чудо од крипто залихи за гледате дека свето луѓе се врте кон криптотехнологијата. И треба многу јака соработка со Кина, братче, замислете си на Македонија да не ги тргнат тарифите и брат, замислете си ние да увезуваме чудо од Кина, брат, не ни треба никој.
Замислете си Кина да една година да ни ги тргне ово, ние можеме да увеземе чуда, брат, од Кина. Чуда. Ама знаете, брат, свето го владеат оние лудите кои што, например, сакат ние да страдаме. И гледај, брат, шо. Гледај и Кина, брат. Че песната не може. Гледај, брат, учат ги роботите, ги тренират. Како ќе не заменили, брат? Брат, тренират ги. Чекор по чекор. Тренират ги, брат. Ово може и старо видео, може пред 20 години да си ги тренирали. Тренират ги, замислете се, гледај, чекор по чекор, брат. Ги тренират. И како ќе сгреши? Добро, минимално на почеток. Ќе го коригират, брат. Гледајте шо ово, Ја не знам како не ги е страф овие, ено што учат на факултет, ено што учат, да речеме, занајати и чуда. Да, па секој ќе постои до там до 2035-2040, што нели нема да сакаме од робот и ќе сакаме занајат од човек извршен, дека си те работи, али што правиме кога тај занајат овие си го претерано преценати и стават некои луди цени и народот на како што има кратки нерви, многу лесно може да се префрле од роботи да порачуват. Значи, другари, ќе седите дома и ќе бидете срекни, а ќе немате ништо. Значи, 12 трилиони од Чарлз Шваб is launching its crypto vertical allowing users to buy Bitcoin. Значи, сите, брат, 12 трилиони компанија ќе даде пристап до биткоин да се купува. Само кочени кафе шемата, брат, се уште се скептици. Ево, брат, што владее, што е стаен да го владее свето, вика глобална рецесија. Значи, замислете си, ако ова излава, пошто сакат многу да се фалат што иде, значи, замислете си што иде, што следува. Гледај, брат. Ово не е лоша слика за... Брат, онај пред тоа имаше ли ги овие? Кој боже, бракета си или ово вечките не си ја направил сликата? General Randy George, Army Chief of Staff, General David, Training Command, Army, овие се други од тие. Гледайте, брат, отпуштање Трамп прави пепел, тоа не е за фраканција. Ева е сликичката што ќе биде за новоа. The world is choosing sides and the dollar is in the middle. Ще да видиме. Иран што туку им понуди на Европа договор за замислете си, брат, Македонија сега што може да дава. Немате представа што фактички Иран им нуди на ЕУ пристап за транзит преку тесницот Хормуз, звучи како мала дипломатски потек, но не, значи ова е проклета финансиска нуклеарна бомба. Тесницот Хормуз носи 20% од целото светско масло. Да, па масло, глепаво како преведе. Енергетски се скокна на 16,2 милиарди долари за само 30 дена, природниот газ во Европа се зголеми за 100%, дизелот за 200 долари, маслото во оило за 60%, доларските резерви веќе падна на 70% на 56 за 25 години, ако Европа го приф тој договор, што ми сетска микрофонот? Ако Европа го прифаќа овој договор, ќе плаќа во евра, не во долари, а видовме претходно и у јуани и у крипто. Еден поголем договор за нафта без долари е дозволен да му покаже сето дека може да се направи. Петродоларот е најмокниот финансиски систем што некој што создаден роден во 1984 година, полека гледаме дека се изумира. Тој ги принуди сите нации на земјата да држат долари само за да купуваат нафта, тоа е целата основа на финансиска доминација на САД. Ако тај систем пукне, БРИКС се забрзува. Значи, гледа што ја викам, значи Македонија треба со БРИКС, брачи, не е со ово што више се распаја системот. Зареските држави размислуваат повторно по поручката за долар сура и Америка повеќе не може да финансира својот долг од 34 трилиони долари со лесни услови. Членот на управниот одбор, јас извинувам, нели не е преводот како што треба. Членот на управниот одбор на ACB Панета го кажа на 2 април, додека војната со Иран заврши.
Иран го блокира Хомот за сад го отвора за ЕУ. ЕУ очени и крварики сериозно измислува прифите договорот. Леле Европа ко прифане договорот, Трамп, брат, не знам што ќе направи. Ќе излегне од Европската унија и НАТО, супер. Договорот се склучува во евро и јуани, не во долари. Секоја земја што гледа БРИКС, глобални заводи, се гледа тоа како се случува. Ако ЕУ може да го зове долар, можеме и ние. Значи фактички секоја земја го гледа тоа. Поборучката за долар паѓа, уделот на резерви се урива, инфлацијата во САД расне, ако Америка е толку мокна, зошто ЕУ размислува за договор со земја што Америка бомбардира? Замислете си. Ако Америка е толку мокна, зошто ЕУ размислува, ово ми е наслов, брат. Че Европската унија, гледате ли, брат, што тражи Македонија Европската унија, што не е, например, што не е до крај со Америка? Ама парички, брат, парички. Парички не може да издржат. Ова веќе не е само војна Блиски Исток, ова е директен напад врз петролот. Ќе биде интересно, брат. Ќе биде многу интересно. Гледате, брат, чаровчињата се учат и ќе нема овие, баш што најпат објасно колку некултурни беа во една аптека. Па најискрено другари и другарки, таа некултура ќе биде заменета со роботизација. Да, нечи фамилии ќе изгубат работа, ама брат, не се ба. Претараат тука по овие продавниците колку се некултурни, брат. Јас сум дури шокиран. Ово го видовме, значи видовме дека постојат уште бункери со чудо од оружја. А ово, чека да видиме. Значи катастрофално утро за американските воздухопловна кампања во Иран. F-15 и Strike Eagle собран над провинцијата Кохигуе Боер Ахмад. Останките потврдени, да, гледав слики дека има, само не ми е јасно за пилотите дали е демек еденио е, не знам, F-15-ката двајца ли имаше, еденио е се уште некој е пронајдено, не знам дали беа двајца или тоа е друго. Спасувачки хеликоптери исто така наводно соборен. Иранските државна телевизија емитува награда за американските пилоти, вредна награда. Цивили трчат со приватни возила кон местото на напад за да собираат. Сенком во целосно енергија, сите борбени авиони се пријавени. Два членови на екипажот, два членови на екипажот, пилот и офицер за оружје недостасуваат. Вкупно до сега 4 милиарди 830 милиони долари уништени средства, 25 плюс авиони, 6 F-15 соборени. Значи таа F-15-ката после ово изгледа ќе замине во историјата. Значи, гледате ли, брат, 25 плюс авиони, а американците кријат, значи 25 авиони е страшна бројка. Страшна бројка. Трамп предваја че уништени првите војни заробеници во целиот конфликт. Значи, можно е да има заробеници и фактички да има поголем притисок врз Трамп. Значи, не му оде уопште у прилог ништо. Ако Иран дава награда, значи сите со сигурност ќе се уклучат, братче, ово кажи го, да ги тражат и да соберат делови реверс инженеринг. Значи Кина и Русија, замислете се колку делови ќе собере. Замислете се Кина и Русија доколку технологија нова ќе дојде. И дрон е соборен од новите верзии, од јаките, мислам беше. А гледајте, ово шо пак го преведувам ја, гледајте шо вика, ово кажи го, шо вика Иран. Ако ги ударат по Абу Даби, ако ги ударат мостовите да ги ударат, значи збореме за милиарди долари штета, замислете си. Значи, гледај шо вика. Нема алтернативи за овие мостови и вика тотална изолација, замислете си, и вика ќе требе години и милиарди за да се обнови оваа инфраструктура. Значи, замислете си, гледај колку лесно може, мост е зафркна на работа, корисно, али ако немате алтернатива, тие 8 мостови што поврзуваат 4 држави одат комплетно у неповрат. И Абу Даби станува изолација, брат. Значи станува се поинтересно и поинтересно.
Гледајте во сега, гледај. of American Кој вика empire. што си против What's Америка? Не happening сум in ја, брат, Iran, Еве ви What's happening- американец, брач. Ја немам пасош. in Iran is the end of American empire as we understand it. And that's sad. Амерички Boo-hoo, новинар empire's тоа dying. најценен. But it's not the end of the United States. It's not the end of our influence on other nations, hopefully positive influence. It's not the end of our economy. It's the beginning of a very rough time in our economy, of course. But it's hardly the end of it. What's Значи, овој амерички новинар што дава изјава. А еве кинезите како ќе решат проблемот со. Значи, порачуваш си чарџер, враче, да дојде, замислете си, и ако нема дека да си го пуните, замислете си, повикуваат си чарџер станица, враче, за колата. Не, овие Кина, врат, нема тие се светлосни години напред. Ќе имат турнири у Стар Атлас. И ово е тоа, другари, кратко едно видео. Од YouTube се уште, не знам, кочат ме за тама нешто што бев поднесел за Мистерии канало, али ќе го правиме комплетно ново ако требе. И чекин забрив тука да направам, тука собрав скоро 4 милиони experience, 106-та позиција сум, најавик јавај со 65 милиони experience, машала. Не знам, тука валјда треба да биде еден од најголемите airdropи што некој игра го е да дела. Ако и ово го серат Стар Атлас, не знам како ќе излегнат од таа криза, брат. Каснат со сите проекти, многу ботови од Кина и од Филипините, тоест од Азија се појавуват, тешко се справуваат, тие ботови фармат, такви ботови комплетно уништија Axie Infinity, со SLP-то, до сега овие се држат добро, али нема играчи, затоа што Sage Labs се функционира. Ја на овие нашите пробам да ја објаснам, значи ево Sage Labs, гледате, копа си. Sage Labs се функционира, мојата флота, и си копа и си продавам јас, кажи го, продавам си гориво, цената на горивото се држи, многу добро. Цената на храната се држи, дури од згоре. Цената на муницијата се држи, супер. Така да, и цената на инк се држи, на толку малку играчи утрки у пуцачениц, цените се држат, нема зиму. Така да чекаме да си завршат проектите, иначе Sage Labs функционира, али чекаме да развијат пуцачината и трките. Така да внимавајте многу, игрите се најризични, ви кажав, и гледајте да си купите од листата тука, да си изберете и запомнете ги цените. Algorand доста излитаа, значи за 7 дена беше колку, 70% дури. Ако не се лажу, за 7 дена беше летнал 70%. Кој го има во портфолио, да му е на здравие. Не, гледате, 50%. И на некој ми беше и 70, да, сам не знам дека. Значи, гледате, Algorand растура, all time high е $3.28. Така да проучете го доста добро и гледате дека нашите коини се држат, ништо не изчуре. Да, мини крипто зима, али тоа е. Чао и поздрав!